Со тренинг надпревар меѓу скопските клубови и боречки од клуб Балканец од Штип се даде можност за демонстрација на самото. Ова беше за крај на годината, а од напролет се очекува бројот на турнири да биде зголемен во источниот дел од државата. На настанот Дедо Мраз им подели новогодишни пакетчиња на децата членови на боречкиот клуб Балканец, со што се заокружи 2021 година. Денеска сме собрани како еден тренинг надпревар помеѓу скопските клубови и клубот од Штип, овде во Штип, во борачкиот клуб. Направивме еден тренинг надпревар за демонстрација на самбото, за популација на самбото во Штип и во Источна Македонија. Би сакале од напролет да направиме повеќе турнири во Штип, би сакале да направиме државно првенство за кадети, за јуниори и за пионери. Првенството е организирано од Самбо Федерацијата на Македонија, а во оваа прилика БК Балканец им ги честита новогодишните и божичните празници да сите граѓани.